На 6 септември оваа година ќе се одржи третата велосипедска тура Тур де Калиманци Лејк. Организаторите на велосипедската трка најавуваат зголемена должина на рутата. Должина на кружната патека околу Калиманското езеро ќе биде зголемена за 10 километри, оваа година ќе изнесува 46 километри. Велосипедската тура е рангирана во средна тежина за возење од ранг 5. Почетно и крајно собирно место е Паркот на рударите во Македонска Каменица, од каде велосипедистите ќе се придвижат кон почетокот на турата кај браната на езерото Калиманци. Официјалниот дел од турата започнува кај браната на Калиманското езеро и продолжува се до спојот на локалниот пат од село Илиово и магистралниот пат Македонска Каменица – Делчево, каде и завршува. Потоа, на враќање кон Македонска Каменица, велосипедистите ќе имаат можност да уживаат во живописните гледки кон Калиманското езеро, движејќи се преку селата Тодоровци и Луковица, Маало Колашки, Паламарско Маало, Луковичко поле. Враќањето кон Македонска Каменица е планирано преку главниот пат низ село Луковица, се до Паркот на рударите.